Кога Исус навин остаре и напредна во своите години, Господ му рече: «Веќе си стар и времен, а остана многу земја за да се освои. Еве ги подрачјата што уште остануваат, сите филистејски покраини и сета гесурска земја, од Циор, што е пред Египет, се до границата на Акарон, на север, а се смета како подрачје на хананците, пет филистејски кнежевства, Газа, Азот, Аскалон, Гет и Акарон, потоа авејците на југ, сета ханаанска земја од Меар што им припага на Сидонците, па до Афек и до Аморејската Мегја. Тогаш земјата на гивлејците и сиот Ливан кон исток од Валгат во подножјето на гората Ермон до преминот Емат, ке ги истерам пред Израелевите синови сите жители на подгорјето од Ливан до Мисрефот на запад, ке ги истерам сите сидонци пред Израелевите синови, само раздели и муја на Израел во наследство земјата како што ти заповедав, и така разделија таа земја во наследство меѓу деветте племиња и половината од Манасиевото племе, другата половина од Манасиевото племе Асонеа и племето Рувимово и Гадово го примија своето наследство што им ја даде Мојсе преку Јордан на исток. Мојсе, Господовиот слуга, им додели вака: од Ароир, што се наоѓа на брегот на потокот Арнон, и од градот во средината на долината, сета висорамнина од Медев до Девон, сите градови на Сион, царот Аморејски, кој владееше во Есевон, се до меѓата на Амоновите синови, и Галат, и Гесурската, и Махатската краина, со сета гора Ермон, и сиот Васан до Салха, а во Васан сето царство на Ок, кој владееше во Астарот и Едраин и беше последен потомок на Рафајците. Мојсе ги победи и ги протера, ама Израелевите синови не ги истераа гесурците и махатците од средината на Израелците се до денешниот ден. Само на Левијавото племе не му даде наследство. Господ Израелевиот Бог е негово наследство, како што му рече. Мојсе му даде на племето на Рувимовите синови делови според нивните семејства, ја примија земјата од Ароир, што лежи на брегот на потокот Арнон, и од градот што е во средината на долината, и сета висорамнина кај Медева, Есевон со сите негови градови кои лежат на висорамнината, Девон, Вамот Вал, Вет Вал Меон, Јаса, Кадим, Мифат, Киријатаим, Сивма, Зарет Сар, на гората на долината, Вет Фегот, Аздот Фазга, Вет Есимот, сите градови на висорамнината и целото царство на Сион, Аморејскиот цар, кој владееше во Есевон. Мојсеј го победи како и мадијамските кнезови Евија, Рекема, Сур, Ур, Рева, Сионови првенци кои живеа во таа земја, и вражалецот Валаам, Веоровиот син, го убија Израелевите синови со стрилото на мечот со другите жртви. Мегник на Рубимовите синови им беше Јордан. Тоа беше наследството на Рубимовите синови според нивните семејства, нивните градови и села. Тогаш му даде Мојсеј на Гадовото племе, на Гадовите синови делови според нивните семејства, ги примија во собственост Јазир и сите галатски градови, половината од земјата на Амоновите синови се до Ароир, спроти Рава, и од Есевон до Рамот Миспа и Ветоним, и од Маханаим до покраината Лодевир. А во долината Вет Арам, Вет Нимра, Сокот и Сафон, односно остатокот на царството на Сион, Есевонскиот цар, Јордан со брегот се до крајот на Хинеротското море, на источната страна на Јордан. Тоа е наследството на Гадовите синови според нивните семејства, нивните градови и села. Мојсеј и даде дел на половината на Манасиевото племе според неговите семејства. Ги добија во собственост земјата од Махан, си од Васан, сето царство на Ог, Васанскиот цар, и сите Јаирови села, што се во Васан, 60 градови, а половината на Галат, Астарот и Едраин, градовите на Оговото царство во Васан, им припаднаа на синовите на Махир, Манасиевиот син, и тоа половина на Махировите синови според нивните семејства, така Мојсеј ги подели наследствата во Моавските полиња. Од другата страна на Јордан, источно од Ерихон, Мојсеј не му даде наследство на Левиевото племе. Господ Израелевиот Бог е нивното наследство, како што им рече сам.